Наскоро ќе биде објавен огласот за доделување на становите за граѓаните од ранливите категории во Кочани. Објектот е лоциран во место Стадрачевиќ и располага со 1620 метри квадратни корисна површина, а се градеше со пари од Акционерското друштво за изградба и стопанисување со стамбен и деловен простор. Според министерот за транспорт и врски Горан Сугарески, по двегодишно комплетирање на зградата, становите ќе бидат доделувани согласно програмата за лица во социјален ризик. Очекуваме во најскоро време да биде распишен јавен повик за доделување на 43 социјални станови, значи станови за најранливите категории. Бидејќи зградата е завршена, во моментов е формирана комисија меѓу Министерството за труд и социјална политика и Министерството за транспорт и врски и очекуваме некаде до крајот на месецот или почетокот на наредниот месец да биде распишан овој јавен повик за доделување на тие социјални станови за ранливите категории. За изградбата на Ламела 2 на социјалната зграда во Кочани инвестирани се околу 54 милиони денари, а таа располага со станови од 35 и 45 метри квадратни.